покрај сите обиди што веќе неколку часа ги правевме, се уште не успеавме да добиеме официјална потврда за тоа на кој начин и како е одлучено побарањето на Никола Груевски за азил. Овдешните медиуми велат дека одлуката веќе е донесена и дека претпоставуваат дека таа е позитивна. Меѓутоа, уште еднаш ќе повторам, официјална потврда барем за овој момент нема. Се очекува оваквата потврда да стигне во текот на денот. Ваква информација немаат и дел од пратениците во унгарскиот парламент кој што ја ги контактирав и разговарав со нив и тие велат за Канал 5 дека одлуката е донесена, дека најверојатно е позитивна, меѓутоа ќе треба да почекаме уште малку и официјално да ни биде соопштена. Во прилог на тоа дека на Груевски барањето за азил е дозволено, односно позитивно одлучено, се наведува тоа дека целата сага околу неговото бегство од Македонија преку Албанија, Црнагора, Србија, па Унгарија е многу добро изведено, па тој што го смислил и го организирал ова, сигурно нема да дозволи на крај последниот чекор, односно барањето на азил да му биде одбиено. Во овој контекст одат и они информации кои што стигна од унгарскиот парламент. Тамо имаше една изјава која што даде никој друг, туку шефот на кабинетот на унгарскиот премиер Виктор Орбан, кој што кажа дека при одлучувањето на апликацијата за азил се водило и спрема тоа што според извештаите, како што вели на Европската комисија, судството во Македонија било корумпирано, а и условите во македонските затвори биле многу лоши. Ова секако оди во контекст на тоа дека најверојатно се работи за позитивна одлука по барањето на азил за Никола Груевски. Имаме оваа изјава, предлагаме да ја чуеме. Македонија тоа, ама и напик. Македонија има лошо правосудство и очајни услови во затворите. За ситуацијата во македонското правосудство говорат и извештаите на Европската комисија и Советот на Европа, кои редовно даваат лоши оценки. А токму овие параметри се земаат предвид во постапката за добивање азил во Унгарија. Според процедурата за барање азил, треба да се земе предвид ситуацијата во Македонија со судскиот систем и условите во затворите. Ние не сме сигурни дека Груевски би добил фер судење при изрекување на двегодишната затворска казна. Александар, ти дојди до ексклузивна информација за тоа како протекло интервјуто на Груевски во Будимпешта. Така, практично, неговото интервју се е поделено, може да се каже, тематски на два дела. Е првото за начинот на кој што стигнал во Унгарија, а вториот е причините зашто побарал азил токму во оваа земја. Што се однесува до начинот на кој што стигнал, пак недостасува она најважна информација е тоа како од Македонија стигнал во Албанија. Груевски потврдил дека од Македонија, од Скопје, на 10-ти трнал за Тирана, таму бил во унгарската амбасада, каде што изразил намера и ги кажал првичните причини зашто и како сака да отиде во Унгарија и таму да побара политички азил. Тука преминува од Албанија во Црнагора, веќе објавивме потоа и во Србија. Интересен момент се случува на 12-ти овој месец, негде околу 17 часот на граничниот премин Хоргош, каде што на обид да излезе од Србија, му била побарана патна исправа на Груевски, што знаеме дека нема, бидејќи судот му има одземено. Меѓутоа, во тој момент, македонскиот екс-премиер вади документ кој издаден од унгарската амбасада во Тирана, во која што се дозволува тој да ја помине еднократно границата и да стигне во Унгарија. Овој документ веќе известува и то вдешните портали во текот на денот. Навистина интересно да се следи на кој начин е издаден овој документ и кога, во кои случаи се издава. Меѓутоа, ова функционира, тој му било дозволено да излезе од Србија, да влезе во Унгарија и да стигне во престолнината Будимпешта, каде што го дава интервјута за зашто практично пред унгарските власти кажа зашто сака да побаразил во оваа земја. Исто така тој се осврнува тука и на причините. Вели дека македонското судство, сака македонската влада практично така започнува сака да му одземе слободата бидејќи го контролирала како што вели таа судството и без никакви докази од политичка одмазда сакаат да го внесат во затвор. Не знам дали приметувате дека во ова тој што го говора важи недостасов еден многу важен дел, а тоа е дека добивал смртни закани. Дали тоа го кажал или не, дефинитивно станува да видиме, меѓутоа според овие првични информации до кои што дојдовме, политичка одмазда и обид да му се одземе слободата е главниот мотив зашто Никола Груевски се реши да избега во Будимпешта.
македонските власти и покрај ваквата неверојатна одлука на овдешните за позитивна одлука за азил, се уште не се откажуваат од намерата тој да биде екстрадиран во земја. Последните информации од Скопје говорат дека Министерството за правда веќе го испратило официјално, ја комплетирало документацијата и го испратило барањето за азил до унгарските власти. Министерката за правда нешто попладнево исто говореше на оваа тема, даде една изјава, мислам дека е вистински момент да ја погледнеме. Ние ќе си го доставиме барањето за екстрадиција, значи тоа е веќе изготвено. Дел од материјалите се целосно преведени, дел накнадно ќе бидат доставени, бидејќи тоа се огромни материјали, со оглед на тоа што ние во нашето барање за екстрадиција ќе бидат опфатени не само пресудата ТЕНК, туку сите обвиненија кои што постојат, сите истражни постапки, дури и предистражна постапка, сите ќе бидат наведени во барањето за амнестија, за екстрадиција и сите тие ќе бидат основ практично за утре ако се екстрадира да може да се гони. Ако не ги наведете сите, потоа може да се јават проблеми во практикувањето. Така, значи, да потврдиме уште еднаш дека веќе овдека во Будимпешта пристигна македонската барање за екстрадиција на Никола Груевски од Унгарија во Будимпешта, меѓутоа од Унгарија во Македонија, меѓутоа само да кажам дека овдешните медиуми пишуваат дека во момент кога на Груевски ќе му биде позитивно одлучено за барањето азил, нешто што неверојатно се случи, тој ќе добие доживотна заштита во оваа земја, така што велат дека не постојат никакви правни лекови кои што би овозможиле Груевски да биде екстрадиран назад во Македонија. Како и да е, ние остануваме овде како Будимпешта, ќе работиме на оваа тема во текот на наредниот ден. Очекуваме нови информации, следете не во живо и во вестите во 18.